И покрај големиот број активности и едукативни кампањи за зголемување на безбедноста на пешаците во сообраќајот, речиси не поминува полициски билтен без информација за повреден пешак. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата информираа дека навиките на граѓаните за преминување на обележани места се подобрува, но сепак се уште е загрижувачки тоа што голем број од пешаците не ги почитуваат сообраќајните правила и знаци, преминуваат на непрописни места и на тој начин предизвикуваат сообраќајни несреќи, кои за жал многу често се со човечки жртви. Најголемиот проблем е во тоа што и возачите и пешаците сметаат дека се во право, а ниту едните, ниту другите не се недоволно запознати со нивните права и законите кои ги налага државата. Граѓаните најчесто се жалат на непочитување и нетрпеливост од страна на возачите. Пешаците приговараат и на тоа дека на некои од семафорите во центарот на градот зелениот сигнал трае прекратко, па така малиот број секунди не се доволни за да се премине булеварот. Дали кога поминувате улица секогаш гледате да биде на пешачки? Да. Да, правите ли никогаш отстапка? До сега не сум, а понатаму не знам. Не би требало на овие години да правиме отстапки. Ние треба да ги учиме младите како треба. И ако знаат они поише од нас, меѓутоа не го поштујат тоа. Не е средена сигнализација, не е ништо средено, додека преминав се вклучи црвено. Ме запиша, одам тамо и им велам, господа, вие сте возрастни, ќе ви платам и казна и ќе ве почестам, ама дојдете да преминеме да биде зелено. Ако биде црвено, што правиме? А не е само до нас, или до родители, или до не знам кого, значи треба општеството да си ја преземе и својата улога. Да, обавезно е тоа. Обавезно за нас тоа е една безбедност. Лично, семафорите се многу добро се регулирани како што треба. Правите ли никогаш отстапка кога се брзате, дали претрчувате ако не е обележан пешач? Се дешава, луѓе сме, се дешава и понекогаш и грешиме. Прекршителите главно се оправдуваат со тоа дека се пешаци и имаат предност. Возачите пак за овој проблем коментираат дека пешаците го злоупотребуваат нивното право на предност и според нив пешаците секојдневно го ставаат на ризик својот живот, а и животот на возачот, претрачувајќи ги улиците таму каде што нема пешачки премин или пак додека трае црвениот сигнал на семафорите. Пешаците реагираат и за избледените линии на пешачките премини на голем број улици низ Скопје, па често се во двоумица кога треба да се послужат со хоризонталната сигнализација, има или нема пешачки премин, или полна линија е или не. На главните сообраќајници е обележана, но исто така и избледена, а останатите улици не може да се пофалат со обележани пешачки премини и надолжни линии на коловозот кои би биле приметливи. Па често се случува некој пешак да поминува на место каде што линиите на пешачкиот премин се веќе избледени, но возачот кој првпат поминува по улицата не може да ги види или се претекнува на улица каде што полната линија ја нема. Избледената хоризонтална сигнализација ја загрозува безбедноста во сообраќајот. На оваа тема пристигнаа реакции од граѓаните во редакцијата на Прва Скопска, па затоа се обративме во јавното предпријатие Улици и патишта да ни одговорат дали се планирани во наредниот период некои активности за одбележување на хоризонталната сигнализација. Оттаму одговорија дека предпријатието веќе има започнато со обележување на сите главни булевари и сообраќајници кои што се во надлежност на јавното предпријатие Улици и патишта и во наредниот период се очекува интензивно да се обележат сите преостанати.